Понеделник, 5 август, кратки вести во 12 часот. Од рано утрово со два хеликоптери продолжи гаснењето на пожарите во Охридско. Вчера им помага и три авиони Ер Трактор, кои скоро во текот на целиот ден полнеа вода од Охридското езеро во обид да се спречи ширењето на пожарите во регионот. Според најновите информации од Центарот за управување со кризи, сѐ уште е активен пожарот на потегот кај Илинска планина и селото Базерник, додека под контрола е ставен пожарот на потегот кај селата Косел, Расино, Опеница и Вапила. Во гаснењето од копно, освен припадници на надлежните институции, вклучени се и бројни доброволци. Ако се изземе еден кој во текот на вчерашниот ден се жалеше на социјалните мрежи дека го разбудиле пилотите кои прениско летале за негов вкус, охриѓани со огромна благодарност до пилотите и сите инволвирани пожарникари и месно население за несебичното залагање во гаснењето на пожарите кои го зафатија поширокиот регион на Охрид. Свесни за состојбата во која се наоѓаат службите, пред сѐ во делот на опрема и бројност, тие со пофални зборови на социјалните мрежи за нивното залагање. Секогаш може подобро, побрзо и повеќе, но овие луѓе застанаа силно во гаснењето на пожарите, често ризикувајќи го сопствениот живот, стои во делот коментарите. Супер Радио и Охрид Прес постојано ги следат и промовираат нивните активности и ги споделуваат апелите и насоките од одговорните лица. Утрово нашата видео екипа направи и кратка фото-видео приказна од пилотите херои од нашата земја, но и од соседите кои испратија луѓе и опрема за помош во гаснењето на пожарите. Можете да ја погледнете на порталот Охрид Прес. Пожарите што веќе неколку дена го зафатија Охридскиот регион и понатаму носат непријатен мирис и зголемена количина на чад во воздухот во Охрид. Во синоќешната изјава на директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов, тој истакна дека пожарите се тешки за гаснење, но се прават максимални напори за справување со нив. Се делува од воздух и од копно. Со цел да се спречи ширење на огнот кон населените места, деновиве беше направен земјен појас над селата. Времето денес сончево и топло со услови за умерена облачност, дува слаб до умерен северен ветер, УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 31 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.